Околу 1000 стечајци од регионот доведени до очај, за празниците имаат само лекови. Ја, шо има за празниците? Ја. Еве, погледате шо има за празниците. Ете шо има за празниците. Ја, шо има за празниците. Срамота и грозота е што го правите. Живееме, немаме леб да јадеме. Ние работиме, работиме, дојдеме до овие степен и сега нема за нас ништо. Ова значи дека на нив им претстојат тешки празнични денови. Празници идат, треба да се земат на внукички имам. Сакат пари, од дека. 42 години работам, стаж имам, се ми е у ред, се е у ред. И се сам била неработник, зашо? Оти таму сам била, таму ми се деси, тумор ме правија на главата, операција, и сега неспособна за работа и испудија ме од работа. Лошо на стечајците им е со години, а досега на нивниот предлог закон за решавање на статусот пратениците пет пати кажаа не. И покрај тоа овие луѓе друга надеж немаат, па се надеваат на шеста среќа. Ние сакаме да ни го решат нашиот проблем, пошто ние немаме ни динар. Те да биде, да дадат пари, да се реши, ама дали ќе се реши, питање. Предлог законот веќе е во собраниска процедура, а утре за него ќе се дискутира на Комисија за труд и социјала, а потоа и на парламентарна седница. Пак и апелираме до пратениците, да малку да размислат, по шести пат одеме, па на крај идат изборите, нека размислат која опција ќе и биде. Стечајците се надеваат дека предпразнично конечно среќата ќе им се насмевне, па жените над 52 и мажите над 54 години кои како стечајци останале без работа од државна фирма, конечно ќе бидат згрижени.